Пеш по мостот до МНР, американскиот помошник државен секретар Викторија Нуланд утрово ја започна серијата средби со македонските политички лидери, на кои им порача дека мора да ја решат политичката криза колку што е можно побрзо. Ден пред посетата на еврокомесарот Хан, Нуланд им порача дека засега договорот од Пржино постигнат со негово посредство, ги содржи сите потребни мерки што треба да ги спроведат и сад очекуваат брзо да се реши клучниот проблем меѓу партиите што ги закочи преговорите. Now is the time to bring this crisis to an end. We, the United States, are very pleased to be working with the European Union. Ambassador Bailey is working in lockstep with EU Commissioner Hahn to try to bring the parties together around a package of understandings that will allow Macedonia to get back on its chosen path of Euro-Atlantic integration, of growth, of good, clean government, rule of law, free media, all those things that are important for the state. Американската влада очекува од македонските партиски лидери, откако ќе се усогласат, да почнат да ги спроведуваат реформите назначени во договорот од 2 јуни во изборното законодавство и судството, за да се одржат избори во април. Нуланд не пропушти да стави на знаење колку во овој период се значајни медиумите пред вклучените камери на почетокот на средбата со премиерот. Премиерот Никола Груевски на заедничката пресконференција на која не беа дозволени прашања од новинарите, посвети само една реченица на политичката криза. Евроатлантските вредности ни се во одлука и во разрешувањето на тековните политички премрежија, чие решение е единствено можно како правен, институционален и политички процес. Во согласност со уставниот поредок и во споставените начела на демократија и владеење на правото. Премиерот Груевски поголем дел од изјавата посвети на инсистирањето Македонија на следниот самит на НАТО во Варшава да стане членка на алијансата и за таа цел да се интензивираат преговорите за споразумето со очекување Грција да покаже конструктивен пристап. Меѓутоа Нуланд јасно му ставила на знаење дека најпрво треба да се реши политичката криза, а потоа ќе се пристапи кон интензивирање на преговорите за решавање на споразумето, за што САД ќе помогна со совети. Американскиот помошник државен секретар Викторија Нуланд на доаѓањето и заменувањето од владата беше пречекано од камперите со транспаренти на англиски јазик и знамења на САД и Европската.